zis, cărți ca vreau în cer. Dobro. Aha. Ne. Ne găsi. Dobro. Uite, veterce pe malțe plince. Ave, că si cărțica, ei. Că si go ladim natre, u bajni că si prej. Nu iz Makedonija. Kaj si majstore? Jehe, kaj si vedi? Amin. Da si zdrav i živ, šo preš? Kja vidim je so plino? Abe šo plino, gledaj freon će ti klavam, bez freon ostana. Šo zboraš gled? Koji će se laviš celo leta? Bravo je majstore. Poće veter će pomalce plinče, a ne će čo? Ne, u bajni. Abe plinče da top ti go napravim. Saj kje ti troši sega moži taka 7-8%. Ама топ ке биди. Уште јас големив ми бацата го регулиравме внатре. Со мен да че си направивме цик-цак, цик-цак, топ ке си дојди, жи ми тебе ти кажу. А менде доктора тука е? Не, менде доктора има и други плино да мести. Јас те остај, стам. Топ си е, види го, види, види. Ке биди, значи. Абе види го, Франче. Радио се не чуе. Браво, бе, да се знам. Радио се не чуе. А мајстор, че ја те прашам нешто. Пумпа за газ, клавате? Пумпа за газ, а? А. Не бате. Само за пари. Здраво! Здраво! Како можеме да во служиме, млада по-стара господјо? Како сте добри? Добри вие како сте, да ги зломне очарите да ма полиш в очи. Супер. Вие како сте? Добра сум, видете вака. Имам еден проблем со колата. Шо проблем имате, господин? Па сега од прилеп идев. Шо бараш прилеп? Овде не те собра? Ја земав колата. А, со здраве си ја возиш баш. Фала, фала. И ко си идев, абе една дупка манав, бау, нешто ми крцна, ми шлакна овде. И ми падна некој дел од колата, не знам шо е, аз и го зедов во багажа, го прибрав, па да видите од кај ми падна да ми го наместите делот. А убо се осети делот, так-та? Многу трас, мана и падна цел дел, го зедов назад го кладо. Назад, ај, отворете во багажнико баш да видим. Па добро е каросериски, мислам, добро сте одржале, браво. Сепак за жена разбирате. Ова бензин, а? Бензин е, бензин, да. Па одма плин да му наместиме, оставите, господјо. Ке наместиме. Нема шо нема во плин, мон, господјо. Ке наместиме. Да ја прашам, вие пресно имате положено? Да ви кажам право, прв пат возам сега. Прв пат? Кога зададовте возачката? Вчера. Вчера? Денес колата, да. Епа, господјо, се гледа дека прв пат возите. Прв пат возам, да. Да. Епа, господјо, знајте дека ништо не ви е расипано, ништо не ви падна од колата. Туку додите да ја вратите шахтата од кај шо ја зедовте.